Добар ден. Почнува новото продолжение од Фактор здравје и денеска ве поканувам докрај да бидете со вашата здрава навика. Еве го представувањето на денешната емисија. На средина на месец ноември, подсетувам дека на глобално ниво овој месец е посветен на машкото здравје. Грижата и превенцијата за машкото здравје и тоа како е важно и во овие услови на пандемија со заболувањето COVID-19. Да не заборавим или да подсетам, според Светската здравствена организација, здравјето представува отсутство на болести, односно баланс помеѓу телесното и пред се духовното или психичкото и соматското. Уште повеќе, здравјето не представува само отсутство на болести, туку општа благосостојба во која што се задоволени повеќе аспекти од животот, не само на мажите, туку на жените, вклучително и децата. Ги споменувам мажите, бидејќи денеска со денешната тема и емисија од Фактор здравје, ќе дадеме свој особен придонес кон светската кампања за подигнување на свесноста на машкото здравје во соработка денеска со компанијата Крка Фарма од Скопје. Јас сум Илија Николовски и по оваа прва доза на информации еве го представувањето на двајцата гости со кои што и вие во продолжение ќе може да комуницирате. Денешната тема во Фактор здравје ноември, месец на машкото здравје, ќе ви ја приближиме преку двајцата гости кои што со своето богато клиничко и пред се научно искуство ќе споделат пред се корисни и информации кои што верувам пред се ќе бидат добро дојдени за мажите. На мое огромно задоволство и двајцата за првпат гостуваат во Фактор здравје и дозволете ми на почеток да ви го представам виш научен соработник доктор Огнен Ивановски, специјалист хирург уролог од јавната здравствена установа Универзитетска клиника за урологија. Добар ден пред се до вас. И вториот гостин тоа е доктор Дејан Ристески, субспециалист кардиолог, кој што доаѓа од јавната здравствена установа Универзитетска клиника за кардиологија, каде што е раководител на отделот за електрофизиологија и електростимулација. Добар ден и за вас, доктор Ристески, добро дојдовте. Како сте пред се? Добро. Благодарам што сте денеска во Фактор здравје. Предлагам да ги видиме блокот реклами и пауза по која што ве поканувам да останете докрај со емисијата и секако доколку имате интерес слободно да ни се јавите. Подсетувам дека денешната тема во Фактор здравје ноември, месец на машкото здравје, добро дојдени сте и вие да ја дискутирате со ваши прашања и секако искуства да ја споделите, секако доколку ни се јавите во продолжение на 609-1925, односно 609-1924. Подсетувам, мои гости во студиото и ваши преку ТВ екраните се виш научен соработник доктор Огнен Ивановски, специјалист хирург уролог и доктор Дејан Ристески, субспецијалист кардиолог. Доктор Ивановски, ви споменат почнал од вас бидејќи зборуваме за машкото здравје, грижата и пред се подигнувањето на свесноста. Од ваш уролошки аспект, што се спаѓа во оваа група или наслов или поим машко здравје? Да, прво, сакам да напоменам неколку интересни информации зошто машко здравје, зошто баш ноември за машкото здравје. Прво, по светски рамки, мажите дупло помалку одат на прегледи него жените. Тоа е така некоја светска статистика. Под број 2, мажите се многу помалку осигурани здравствено околу женските лица во глобални рамки. И секако тоа се појавата на карциномите, поготово карциномот на простата, која е на болест која е многу честа, со една огромна преваленица, инциденца, за жал не дава симптоми. Така да, и не боли. И не боли. Да. Така да, на некој начин сме бомбардирани со информации околу женско здравје, околу карцином на дојка и на карциномот на грлечот на матката. Во последно време многу малку се зборува за машкото здравје, така да тоа е иницијатива која почнала пред 15 години со цел да се потикне свесноста, да се крене свесноста за машкото здравје. Се и сигурно одлучи, да се натерат рутински да тоа јадат на прегледи. Да, ноември биде месец на машкото здравје, кога мажите пуштат мустаки во тој поглед, за да евентуално, значи, се прво крене свесноста за машкото здравје и да евентуално се поделат разни фондови, средства со кои се потикнува науката и се потикнува истражувањето во тој сегмент. И не е само урологијата дел од медицината која што се занимава или која што е најзасегната за машкото здравје. Еве со колегата Ристески ќе зборуваме дека и кардиоваскуларните болести, што се друго спаѓа во овој домен на научна и клиничка дејност. Самата иницијатива за месец на машкото здравје потекна од три состојби.
тоа се карциномата простата, карцинома тестис и менталното здравје и превенција на самоубиствата. Машко здравје, знаеме дека простатата и тестисот се практични органи ексклузивни кај мажот, затоа и машко здравје. Но во последно време веќе машкото здравје уфаќа на целосна состојба на мажот, вклучувајќи ги кардиоваскуларните болести, менталните болести, болестите, диабетот и така натаму, така да се спаѓа под чадор на машкото здравје, али иницијативата почна со превенција за карцинома простата и превенција на карцинома тестис. Да, и за да го вклучиме, доктор Истески, не е само она што го работите вие како специјалист хирурголог, туку и вие кардиолозите се занимавате со кардиоваскуларните болести, колку тие се чести во однос на инциденцата и нормално да нагласиме дека се уште се тие за жал водечка причина за смртност, која што и жените, но и мажите подеднакво веќе ги опфаќа. Така е. Некоја мала статистика, 18 милиони годишно умираат во цел свет, умираат од кардиоваскуларни болести, односно е прва причина за смрт кај пациентите. Од таму и значајот на кардиоваскуларните болести кај машкото здравје. Некоја друга статистика зборува дека мажите, за разлика од жените, многу порано имаат кардиоваскуларен настан, односно во просек од прилика 7 до 10 години пред жените, но прогнозата за акутен васкуларен настан и самата смртност е поголема кај жените, ако споредиме со мажите, затоа што тешко се справуваат со таа акутен васкуларен настан. Оттаму и значајот и треба да го земеме во предвид кога зборуваме за машко здравје и целокупниот организам, а тоа е и секако и кардиоваскуларните болести, пред се хипертензијата, коронарната болест, цереброваскуларните болести, периферната артериска болест, се вкупно. Да. И оно што сакам да се префрлам во однос на вашата специфика и проблематика со која што се соочувате, доктор Ивановски, е фактот дека еректилната дисфункција, би рекол, е една од состојбите која што ја имате во вашата пракса. Реков состојба, но дали е тоа состојба или болести, колку е веќеста во вашата клиничка пракса? Се почесто во последно време се јавува тој проблем, тоа е млади луѓе претежно со еректилна дисфункција. Практично, тоа е една состојба која во многу често е психогена природа, погодува кај млади мажи, но може да биде и од органска природа, т.е. од васкулогена природа. Знаеме дека атеросклерозата е една генерализирана болест на сите крвни садови и во последно време еректилна дисфункција се смета за еден вид на предиктор на идна кардиоваскуларна болест. У ствари, тоа е таа васкулогена теорија, каде што први се зафатени тие пенилни крвни садови, затоа што диаметрот е најмал. После 10-15 години болеста се префрлува, тоест има клиничко значење на ниво на коронарните крвни садови, после на каротидите и така натаму. Така да е една важна состојба, болест, која треба ние да ја лоцираме и да ја превенираме. Сигурно, кажавте дека таа е предиктор, но пред да зборуваме за тој аспект уште малку во однос на еректилната дисфункција, еве како апел и совет до сите што не следат, колку пати или што треба да се случи за да, ако има некој човек, некој маж еректилна дисфункција, треба да побара помош и преглед од хирург-уролог? Па, претежно тоа е состојба која е од, кажав, психогена природа, претежно кај млади луѓе, кои се подврнати под разни видови на стрес во секојдневен живот, на работа, приватно и така натаму. Исто така и постари луѓе со диабет, со кардиоваскуларна болест, доаѓаат со истиот проблем. Важно е превенцијата во смисла престанок на пушење, физичка активност, да се види дали има хипертензија, да се провери липидниот статус, да се регулира хиперлипидемијата. Да, тој само сакав да ја прашам колку е дебелината како фактор може да влијае на еректилната дисфункција, не само во однос на постигнување, туку и одржување. Исто и дебелината е фактор кој е значаен за еректилната дисфункција, поготово кога ќе видите некој маж кој има знаци на хипогонадизам, една од знаците е таа обезност, практично треба да се лоцира дека е проблемот во недостаток на тестостерон и тоа се регулира. И бидејќи ги споменавте тие мали или фини крвни садови на пенисот кои што нели патат од атеросклероза, односно нивно старење, што е важно за да се запре тој процес, бидејќи рековте тоа е предиктор за некој кардиоваскуларен настан кој што може да следува. Така, има големи студии кои докажале дека еректилната дисфункција во младоста може да предвиди идна кардиоваскуларна болест. Така да превенцијата е престанок на пушење, поголемена физичка активност, секојдневна,
регулирање на високиот холестерол, ако го има, слабење, регулирање на хипертензијата, со антихипертензивите, ама за Дејан повеќе ќе зборува. Така. Да. И бидејќи и вие како кардиолог тесно соработувате конкретно на оваа проблематика, колку е значено овие пациенти кои што имаат еректилна дисфункција да посетат и евентуално кардиолог или соработката и упатот пред се го дава хирургот-уролог. Каква е тука вашата комуникација и значењето ваше како кардиолог? Точно е тоа дека еректилната дисфункција може да е предиктор на кардиоваскуларна болест и се сведува на едно така наречено микрониво. Оштетен ендотел, она што спомна Огнен, атеросклерозата е генерален проблем. И го зафаќа не само мозокот, срцето и бубрезите како едни главни органи, туку генерализиран процес на ниво на мала карлица, на микрониво и таа крутост на капиларите и крутост на артериолите може да доведе до намалена количина на крв во сите органи, оттаму и еректилната дисфункција може да е прв симптом за кардиоваскуларен болест и особено нерегулираната хипертензија може да е една од главните причини за овој феномен кај мажите. Да, и дополнително сигурно некој кој што има и коморбидитети или пропратни заболувања, овој процес предпоставам и го забрзува. Така е, секако дека метаболниот синдром кој е пратен со една обезност, начинот на живот само е ризик фактор плюс за истакнување на тие проблеми кај мажи. Она што денеска го зборуваме е машкото здравје, месец ноември, кој што на глобално ниво се прославува и пред се целта е да се подигне свесноста за грижа за машкото здравје и токму затоа денеска ние во Фактор здравје во соработка со компанијата Крка Фарма од Скопје ви ја нудиме оваа тема преку разговорот со виш научен соработник доктор Огнен Ивановски, специјалист хирург-уролог и доктор Дејан Ристески, субспецијалист кардиолог. Висако доктор Ристески, во однос на проблематиката за која што зборувавте, кога веќе спомене и доктор Ивановски, она што еректилната дисфункција е предиктор и најавуваше на некој кардиоваскуларен настан, какви се вашите искуства? Спомена по студии доктор Ивановски околу десетина години, но што го забрзува, односно забавува овој процес на евентуален кардиоваскуларен настан? Начинот на живот, одржување на еден нормален body mass индекс, ние викаме во кардиологијата, движењето, физичката активност, пиење доста течности. Ние всушност заборавивме да пиеме вода. Движењето го намаливме на минимум. Самиот седентарен начин на живот ќе допринесе до оваа ситуација. Особено мажи кои што се над 50 години, редовни контроли, особено хипертензијата која е нагласена со самиот стрес и начин на живот во ова секојдневие ќе допринесе за вакви настани и за кардиоваскуларни настани. Оттаму превенцијата и навремено контролирање на сите ризик фактори, особено пушењето, значи едно прекин на пушењето за 50% го намалува кардиоваскуларниот ризик. Сите тие фактори и обезноста, и хиперхолестеролемијата, пушењето, начинот на живот, недвижењето, се ризик фактори за кардиоваскуларна болест и треба сите да работиме заедно за намалување на ризик факторите, оттаму и за превенирање на овие кардиоваскуларни болести. Да, зборуваме значи за превенција, не за лекување, бидејќи рековте така, дека ако нешто се промени, може и да не се случи таков настан, предпоставувам, нели, доколку или се одложи. Може да се одложи да. Самиот настан, да не настане нагло со сите последици на еден акутен кардиоваскуларен кардиоваскуларна болест, што може да е за жал фатално. Да, и во заокружувањето на овој дел од разговорот, доктор Ивановски, рековте дека еректилната дисфункција најчесто е психогена, односно не представува телесен проблем. Дали тоа значи со уреден начин на живот и менување на навиките, дисфункцијата се менува во функција и нормално, понатаму мажот нормално продолжува и сексуално, но и навиките да ги има во текот на својот живот? Па доколку дисфункцијата е психогена, тогаш без една мала терапија, мала промена на начин на живот
хигиена од детски режим, тоа се решава кога тој период ќе помине. И практично тоа што можеме да зборуваме дека тоа е состојба, не болест. Да. Наша задача е да ги лоцираме тој мал сегмент на луѓе кои патат од васкуларна генерализирана васкуларна болест, атеросклероза, и успешно да ја превентираме, а превенцијата е процес кој е до живота. Да, до крајот на животот. Да. Ви благодарам за овие делови од разговорот. Следува втората пауза за реклами, пауза по која што ве поканувам да останете со Фактор здравје и секако да ни се придружите во контекст на темата ноември, месец на машкото здравје. Ве поздравувам уште еднаш со Фактор здравје и денешната тема ноември месец на машкото здравје, тема која што ја работиме, би рекол, и во соработка ви ја нудиме со компанијата Крка Фарма од Скопје. Подсетувам дека на 609-1925 и 609-1924 добро дојдени сте сите вие со ваши прашања и споделување на искуства. Ваши и мои гости во студиото на емисијата, подсетувам се, виш научен соработник доктор Огнен Ивановски, специјалист хирург-уролог од јавната здравствена установа Универзитетска клиника за урологија, и доктор Дејан Ристески, субспециалист кардиолог, раководител на одделот за електрофизиологија и електростимулација од јавната здравствена установа Универзитетска клиника за кардиологија. Двете клиники се дел од кампусот клиники Мајка Тереза во Скопје. Доктор Ивановски, би сакал да го насочиме разговорот кон БПХ или бенигната простатична хиперплазија, исто така честа болест во вашата пракса. Кои се ризик факторите за нејзина појава и кои мажи се најзасегнати? Така, можам да кажам дека поголемиот дел од клиничката пракса моја се пациенти со бенигна простатична хиперплазија. Практично тоа е на состојба на зголемена простата, која се јавува кај мажите над 50 години. Важно е да откриеме кој од пациентите со бенигна простатична хиперплазија ќе преминат во карцинома простата. Затоа е важно да мажот доаѓа на преглед кај уролог над 50 години, еднаш годишно, да се направи ПСА, или тој маркер што го вика за простата, и да се направи ректално туше и ехо, со цел да се евентуално открие ран развој на карцином на простата и неговиот третман, дали оперативен, дали онколошки. Да, и да нагласиме дека секој карцином на простата не е по автоматизам од бениген да промене во малигна болест. Тоа е една болест која е, да кажам, подмукла. Многу често пациентите доаѓаат во запуштени, во една фаза која е напредната. Затоа и е ноември, нели, измазан месец, каде што потикнуваме свеста на мажите да одат на преглед, идат на уролог, да взимат редовно ПСА со цел превенција на оваа состојба. Инаку бенигната простатична хиперплазија како состојба обично дава проблеми со мокрењето, значи дава често мокрење, дава намален млаз, и тоа ние успешно го третираме со лекови од типот на алфа блокери, тамзулосин, и дутастерит, наши лекови кои се наменети за подобрување на симптоматологијата на новија пациент. Кажавте дека мажите над 50-та година се најзасегнати, дека намален е млазот, дека често се мокри, дали тоа значи при една ваква акутна состојба или веднаш доколку се јави ваков проблем треба да се побара преглед од уролог или? Мислам дека да, секој маж ќе се осети сам кога ќе почнат проблеми со мокрењето, често станување навечер, намалување на млазот. Добро е да се дојде уролог со цел да се види големината на простатата, колку таа прави обструкција. Значи имаме на обструктивни и иритативни симптоми кај простатата, и да се соодветно третира од почеток медикаментозно, и кога е болеста по напредната или рефракторна терапија, преминуваме кон оперативен третман. Обично, со еден модерен медикаментозен третман од типот на алфа блокер, тамзулосин, обично ја ублажува и ја решава ситуацијата поволно. Да, бидејќи го споменавте алфа блокерот, каков тип на терапија, што е целта на давањето на ваквиот тип на терапија кај мажите? Тамзулосинот е лек кој се дава масовно кај нас. Тој допринесува до подобрување на мокрењето, подобрување на млазот, поредко станување на вечер, така да е една симптоматска терапија која делува веднаш. Значи симптомите и подобрувањето е веднаш. Да. Колку долго се ординира, колку се важни контролите тука? Контролите се обично еднаш на 6 месеци, доколку ПСА е над 1. Доколку пациентот не осеќа подобрување, се додава уште еден лек, кој исто така е
наменет за простата, кој ја намалува простатата на медикаментозен начин. Така да имаме убава современа нова терапија која делува кај овие болни. И кажавме дека мажите најчесто имаат и хипертензија, односно овие мажи кои што имаат БПХ, имаат и некоја кардиоваскуларно засегање. Колку тука терапијата и давањето на лековите за едната состојба кај кардиоваскуларното здравје и уролошкото или БПХ имаат коинциденција, односно каква е синергијата, какво е надополнувањето и како се менаџираат двете терапии? Така е. Алфа блокаторите се еден вид на терапија за хипертензија, но не се прв избор, туку обично ги чуваме за последен избор. Зошто? Затоа што имаат некои нус ефекти од типот на ортостатска хипотензија и една од правилата е да се даваат некоја почетна доза, за разлика од тамсулосин, од ние имаме некој во истата група на лекови, празосин, теразосин, кои што се даваат како последна варијанта за не се лекови од прв избор, него се последна варијанта на антихипертензивна терапија. Треба да се внимава кај вакви пациенти, затоа што обично се титрира дозата со прва доза што се дава на вечер, затоа што предизвикува ортостатска хипотензија, односно менување на положбата на телото може да доведе до нагол пат на крвниот притисок. Исто така не е добро како изголемениот. Што не е добро и треба да се внимава особено кај пациенти кои што имаат срцева слабост, и кај такви пациенти не треба да се дава овој вид на терапија, затоа што прво е многу потентен лек и делува директно на микроваскуларно ниво, на вазодилатација, ширење преку блокада на алфа рецепторите. Освен овој вид на терапија, битно е да самата комбинација со остатокот од кардиоваскуларни лекови од типот антихипертензиви внимателно да се комбинира, затоа што предходно кажавте и за еректилна дисфункција, и за БПХ постојат лекови комбинации од наш аспект кои што можат да еден од нус ефектите да се и еректилна дисфункција, но новите типови, особено на бета блокатори кои што се со високо селективно ниво од типот на небивололот со азотен оксид ќе допринесат до подобрување и на еректилната дисфункција. Од друга страна, постојат неколку студии од типот на ангиотензин рецептор блокатори, ќе го споменам валсартанот, кои позитивно делуваат на еректилна дисфункција и на машкото здравје во споредба со други лекови и ги препорачуваме особено кај помлади пациенти кои имаат хипертензија. Да, доктор Ивановски, рековте, едно ректално туше е она што најдобро може да палпирате или да допрете кога станува збор за простатата. Колку се тие нормални вредности на простатата, бидејќи е многу мал како орган, како дело човековото тело, и што е со ПСА, оној маркер кој што ви е важен, кои се вредностите кои што ви укажуваат дека има БПХ некој пациент, односно има отстапување? Да, простатата е орган кој е лесно достапен за палпација, тоа е добро. Значи се прави ректално туше, ние ја имаме простатата, можеме да ја допреме и да видиме дали има некоја тврдина или чворче или било што во тој аспект што може да ни укаже дека постои малигна болест. ПСА тоа е само еден маркер кој ни укажува дека може да има карцинома простата. Многу често пациентите имаат зголемено ПСА, но немаат карцинома простата. Тоа треба се пациентите да го разберат дека има други состојби како што се акутниот простатит, инфекциите, разни уролошки манипулации кои може да го зголемат ПСА-то, но ПСА-то нас ни укажува дека може би да постои карциномска болест на простатата. Така да ректалното туше е неминовен преглед и е поважен дури од ЕХО-то и од ПСА-то, и ние многу лесно можеме да пипнеме и да видиме дали таа простата е карциноматозна или не. Важно е се спомене дека кај мажите над 80 години, 80% од пациентите на аутопсија, да кажеме, имаат карцинома простата. Така е на болест која повеќе преминува во состојба отколку болест, како што човекот старе. На некој начин и нормална доаѓа. Доаѓа е нормално. Да. Само 16% од пациентите успееме да ги откриеме во тек на животниот век, али важно се спомене дека само 3% рациономот ќе го убие пациентот. Значи,
важно ги откриеме кои се тие 3% на пациенти, каде што овој карцином ќе бил летален за нив. Летален, да, или смртоносен. Да. И оно што е важно, рековте дека за БПХ, значи бенигната простатична хиперплазија, има лекарства, има лекови кои што нормално ги координирате и со кардиолозите, дали таа терапија е доживотна или кога ќе се нормализира состојбата како што рековте, таа се прекинува. Обично е доживотна таа терапија. Во сакам да се надоврзам на доктор Дејан. Тамзулосинот е алфа блокатор кој е селективен за простатата и за долниот дел на мочниот мер, така да многу мал сегмент од пациентите имаат ортостатска хипертензија за разлика од лековите од постарата генерација каде што тие снус појави беа почести. Тамзулосинот е селективен лек, значи кој делува исклучиво на долниот уринарен систем и го подобрува мокрењето и може сосема безбедно да се зима долго време кај некој пациент и доживотно. Да, и уште еден аспект за БПХ е кога од вашето еве клиничко и научно искуство една бенигна состојба може да премине во канцер, односно во малигна болест. Затоа ги правиме тие чести контроли, значи кога има релативно покачен ПСА, пациентот му го закажуваме термин на 6 месеци, каде што повторно правиме рекламно туше, повторно правиме ПСА, доколку ПСА-то гледаме дека расте. Значи го мериме на 3 месеци, на 6 месеци, може да ни укаже дека нешто се случува и тогаш правиме биопсија на таа простата. Биопсијата правиме ние, в нашата амбуланта, се взима 10 точки од простатата и се гледа дали има појава на карцином во простатата или не. Да, и понатаму, доколку тоа се докаже и веќе диагнозата е потврдена, дали лекувањето е исклучиво хирушки или комбинација со други терапевски модалитети? Да, треба да се... како да кажам, да се види, да се процени пациентот, пациентот во која возраст е, колку му е предикцијата на живот, кај пациенти кои се со многу коморбидитети, кои се релативно постари, да кажам, над 80 години, не се ве порачува оперативен третман. Оперативниот третман е резервиран за млади пациенти, каде што болест е обично и поагресивна. Подсетувам уште еднаш дека виш научен соработник доктор Огнен Ивановски, специјалист хирург-уролог и доктор Дејан Ристески, субспециалист кардиолог се денешни гости во Фактор здравје. Даваме придонес кон ноември месецот на машкото здравје во соработка со компанијата Крка Фарма од Скопје со цел подигнување пред се на свесноста за машкото здравје, грижата и пред се одењето на преглед дури и рутински доколку нема болка или друга било каква симптоматологија. Пред да зборуваме уште со вас, доктор Ристески, само доктор Ивановски би го прашал, уште една проблематика која што е ексклузивитет, би рекол или за жал ги напаѓа мажите, тоа е карциномот или ракот на тестисите. Колку е таа сериозна и што се како проблем имате во вашата пракса? Да, тоа е карцином кој се јавува претежно кај млади луѓе, така да важна е само предливот, само палпацијата, практично да пациентот знае дека може да се случи тоа и кај него, така да исто како жените со палпација на дојка, да они од време на време си палпираат тестисите со цел да се види дали се нормални, дали има некоја тврдина, зголемување и така натаму, што е знак аларм да се посети уролог. И проблемот е што ова влие нели на фертилност или плодноста да, кај мажите. Да, обично ако се јави карцином тој тестис да се извади, за секој има друг тестис, имаме исто начин на оставање на сперма пред операција со цел да се презервира спермата за понатаму. Да. И она што остана помалку не е важно, туку најважно би рекол е како што и почнавме превенцијата, бидејќи од кардиоваскуларен аспект и урологски аспект, повторно и повторно превенцијата и редовното одење на преглед е најдобар начин би рекол да се зачува општото здравје. Што доктор Ристески вие од ваш аспект може да препорачате еве конкретно во овој месец за мажите и кај оние кои што имаат некој проблем, но и оние кои што се условно речено здрави и немаат никаков проблем? Пред се сакам малку да се надоврзам на она што кажа Огнен. За жал, од кардиоваскуларна гледна точка, пациенти кои имаат карцином на простата, ние индиректно ги лабораториски ги констатираме и кај нас. Пред се, тие имаат една состојба на хиперкоагулабилност, односно прерано згрутчување на крвта, ние ги диагностицираме преку лабораторија, односно преку зголемени дедимери, кој е индиректен фактор дека може да има таков процес, конкретно и карцином на простата, кај повозрастна популација. Во однос на превенцијата од кардиоваскуларни болести, главните точки се престанок на пушење,
нормална исхрана, исхрана која што ние викаме медитеранска исхрана, повеќе риба, барем два пати неделно, свежо овошје и зеленчук, богато со калиум, калциум, магнезиум, јаткасти плодови. Другата насока е движење и препораките се барем 30 минути, 5 пати во неделата. И алкохолот е исто така ризик фактор, особено за појава на кардиоваскуларни болести, пред се на хипертензија. Препораките се 2 до 3 единици на алкохола, една единица или едно пиво, една чаша вино или една ракија. 3 пијалаци дневно значајно го повишува ризикот за, особено за хипертензија. Редовно одење на контроли, особено на мажи над 50 годишна возраст, и придржување на препораките и терапијата од кардиолог. Да, и пред да го слушаме уште доктор Ивановски, имаме некого на линија. Добар ден, дали ме слушате? Ало, добар ден. Доколку не сте во можност, ве поканувам повторно да ни се јавите утре. И доктор Ивановски, од ваш уролошки аспект, што како превенција и совет може да упатите во оваа прилика? И морам да нагласам за сексуалниот живот. Колку сексуални односи еве се препорачуваат? Има ли некоја препорака, бидејќи вие и сте член на Сдруженија уролошки и сигурно и тука има насоки и препораки? Да, имаше една интересна студија што беа напоменал во оваа прилика. Практично, докажано е дека еден активен сексуален живот на мажите над 40 години го намалува ризикот на карцином на простата. Практично е докажано дека над 40 години треба да имате 21 пат ејакулација во тек на месецот, со цел да спаѓате во група, да спаднете во групата на помал ризик на карцином на простата. Што се несува до карцином на простата, важно е да се каже дека кај ризик факторите имаме ризик фактори кои што не можеме делуваме, тоа е расата, например, афроамериканската раса е по-засегната со оваа болест, понатаму генетската диетеза, роднина од прва колено 8 пати го зголемува ризикот за појава на карциномот, и оние ризик фактори кои што можеме делуваме, тоа е активен живот, сексуалност, да кажа, зголемена. Годините не се пречка, нели? Да. Иако и повозрасните мажи? Така да можеме да делуваме во тој сегмент, ослабење, активен живот, редовни контроли. Да. Така. Бидејќи да споменеме уште еднаш дека машкото здравје или овие проблеми не болат за жал и рутинските контроли се најдобар начин за да евентуално нешто се открие. Ви благодарам многу за гостувањето, верувам дека убаво се чувствувавте како и јас во ваше друштво и покана повторно да ни бидете дел од Фактор здравје. Благодарам уште еднаш и благодарам за вашиот придонес кој што заедно денеска во Фактор здравје во соработка со компанијата Крка Фарма од Скопје го споделивме во контекст на месецот ноември, месец за грижа на машкото здравје. Ви благодарам и за вашето присуство пред ТВ екран и соработка и поздрав до утре со новото продолжение од Фактор здравје. Имајте пријатен ден.